Словеничката компанија од прехранбената индустрија Перутни на Птуј потпиша меморандум за соработка со SOS Детското село, со кој се предвидува дечињата и семејствата да конзумираат производи, донација од оваа компанија. Во рамките на овој настан беше организирано дружење со вкусна храна подготвена од највкусните производи на Перутни на Птуј, подготвена од познати готвачи. За децата ова беше одлична можност, не само за експериментирање на нови вкусови, туку и за дружење со сите гости и уживање во убавата музика и активностите кои беа организирани токму за нив. Со многу реквизити, убава енергија и уште поубави насмеани лица, ова беше настан кој ги расположи апсолутно сите. Како се случи оваа соработка и што значи таа и за двете страни? Пред нашата камера зборуваше директорот на Перутни на Птуј, Стефан Шишовски. Па идејата на некој начин беше заедничка. Во комуникација со оваа институција добивме значи повратен фидбек дека децата едноставно ги сакаат нашите производи, особено поливиршните и полисаламите, кои што како што кажав и претходно, значи се единствени производи на нашиот пазар со 90% чисто пилешко месо. Идејата значи беше заедничка, како повратна информација што ја добивме од SOS Детско село, односно тоа дека децата на некој начин ги обожаваат нашите производи, кои што се единствени на македонскиот пазар со 90% чисто пилешко месо, одлучивме значи за овој вид тип на донација, која што ќе продолжи и во иднина. На некој начин ќе гледаме барем еднаш месечно, дали викенд, дали преку недела, да донираме одреден тип на овие производи, кои што потоа заеднички преку вакви настани од отворен тип ќе пробаме на некој начин да ги конзумираме. За да биде приказната уште поубава, токму на овој ден SOS Детското село го прослави роденденот на Херман Гмајнер, човекот кој со 40 долари, инспириран и мотивиран од неговата верба дека секое дете има апсолутно право да се чувствува безбедно и сакано, без разлика каде и да оди и од каде потекнува, го основал првото SOS Детско село во 1949 година, во местото Имст во Австрија, кое функционира и ден денес. Херман Гмајнер како човек за нас е многу важен, бидејќи тој успел да обедини многу луѓе со една многу важна порака дека е многу лесно да чиниш добро кога многумина помагаат. Таа негова визија се остварила и денес после речи 70 години од отварањето на првото SOS Детско село, ние сме горди што постоиме во 134 земји во светот со единствена мисија да овозможиме топол дом и грижа на децата без родители и родителска грижа, затоа што цврсто веруваме дека ниту едно дете не треба да расте сам. Денес сме овде заедно со нашите пријатели од Перутни на Птуј, да започнеме да остваруваме една многу важна за нас соработка. Перутни на Птуј како и останатите наши корпоративни партнери, меѓутоа и владата и сите чинители во нашето општество, како поддршка ни се особено важни, затоа што нашата работа и остварувањето на мисијата на SOS Детско село е апсолутно невозможна доколку не добиеме поддршка од сите кои што се близу до нас. Потпишавме годишен меморандум со низа различни активности. Првата активност е организирање на овој семеен ден и прослава на SOS Детското село. А за сите понатамошни детали секако во благовремено ќе ви известуваме и ќе ви покануваме да известувате за се што понатаму ќе следува. Како што изјавија од SOS Детско село, со овој потпишан меморандум ќе се придонесе за подобро утре во целото општество и подобра животна средина за нашите деца, зашто тие го заслужуваат тоа.